Медицината оди напред, но јавното здравство во Македонија стои во место. Се повеќе наши сограѓани се принудени да се лекуваат во приватните болници или во странство. Ако го државата нема пари за сите, тогаш хуманоста стапува на сцена. Се започнало пролетва. Кара била прва за која што собирале пари. Потоа за респираторот на Искра. За Срна, за помалку од 24 часа собрале 16.000 евра за итна операција во една од приватните болници во Скопје. Замислата на основачите на платформата eCrowd.mk била една, но секојдневните апели за помош, за лекување или хирурски интервенции ги однела во друг правец. Раскажува еден од основачите, Бојан Трајковски, лекар по семејна медицина. За неполни 5 месеци собрале 200.000 евра. Но во принцип, најголемиот дел од донациите што би рекол дека сум посебно горд заради тоа што тоа се покажува, се најголем дел се стотките, односно 100 денари, кој што е минимална донација. И тоа е, ако видите 100 денара, рачунете дека тоа се најчесто луѓе кои што генерално и последниот денар го одвоиле за да помогнат. И на вистина успеавме. А потребно е лекување и на бебиња, деца, тинејџери и возрастни, за кои јавното здравство го нема лекот. Но дали е проблем само економската моќ на државава? Да, проблемот е што нема стратешки пристап од страна на Министерството за здравство, но и од самиот фонд во однос на пристапот до лекови, меѓутоа и до финансирањето на самиот фонд. Проблем е тоа што Македонија има најнизок степен на надоместок за здравствено осигурување. Тоа значи дека најмалку пари се вливаат во фондот, од друга страна, дискутираме за основно човеково право, што е правото на здравствена заштита. Парите во фондот за здравство изминативе 10 години се зголемиле двојно. Одречи си 22 милиарди денари во 2013-та, на скоро 43 милиарди минатата година. Буџетот на фондот за годинава изнесува 46 милиарди денари. 87% од него се наменети за здравствени услуги во земјава и странство, буџети на јавни здравствени установи, приватни здравствени установи со кои фондот има склучено договори. Аврамов со години го следи овој проблем. Познати му се и европските практики. Има одредени механизми кои што кај нас институциите, например, не го користат. Еден од тие механизми се посебните договори. Посебните договори ги применуваат многу земји, и тие се договори во кои што клучен акцент, односно акцент на самите договори, преговарањето и намалувањето на цената на некои исклучително скапи лекови. Неможноста да се обезбеди на време на терапија, лекување, операција, подоцна отвора потреба за лекување во странство. Од Фондот за здравство годинава за лекување во странство резервирале 400 милиони денари, но поради повеќе барања во првите 4 месеци, буџетот го зголемиле на 600 милиони денари. Изминативе 10 години, двојно се зголемени парите за оваа намена. Од 184 милиони денари во 2013-та, на 335 милиони лани. Но овие пари не се доволни. Поотвора простор за негодување на оние чии што документи ќе бидат одбиени за лекување надвор од Македонија. Оставено е деталите да се доуредат со тој фамозен правилник кој што го носи управлението одбор на Фондот за здравствено осигурување, кој што ќе го разработи тоа детално како тоа ќе се применува во практиката. Недоволно јасно е што се подразбира за лекување, што се подразбира за рехабилитација, затоа што рехабилитацијата е поврзана со лекувањето. Кога рехабилитацијата е само за да може лицето да, кажеме, да се опорави од здравствениот третман и да има некако живот, а кога рехабилитацијата може да даде значителен допринос и да го подобри квалитетот на живот на граѓаните. Но кога ги се дадат пари за лекување, се јавуваат слабости и неправилности кои се регистрирани во двата последователни извештаи на Државниот ревизор. Не е воспоставена контрола и систем на следење на успешноста на лекувањето во странство, пишува во извештајот пред 2 месеци. Како и дека побарувањата за дадени аванси за лекување нецелосно се евидентирани и не се воспоставени соодветни контроли за потврдување на фактурите од странските болници. Состојбата била слична и во јули 2022 година. Ревизорите со речиси исти констатации. Нема повратни информации и за над 3 милиони евра во аванси за лекување во странство.
Според директорот на Фондот за здравство, Сашо Клековски, граѓаните се одлучуваат за донации бидејќи немаат доверба во институциите. Затоа одржал состанок со представниците на Државниот завод за ревизија, за да се лоцираат и структурно да се коригираат пропустите. И додека не се отстранат дефектите од системот, секој месец во телекомуникацијските компании пристигнуваат по десетина барања за донации. Годишно се отвораат околу 100 линии. Во исчекување домашното здравство да закрепне, со 100 денари од повик, граѓаните ќе продолжат да им помагаат на оние за кои што во државата нема спас.